Општинскиот фудбалски сојуз Кочани додели признание за најдобрите од минатата сезона 2024-2025 во знак на постигнатите резултати, посветеноста и придонесот кон афирмација и развојот на фудбалот во општина Кочани. ОФС Кочани од страна на претседателот Александар Андов додели признание на женскиот фудбалски клуб Кочани за освоеното прво место во втората лига и со тоа обезбедување на влез во првата женска фудбалска лига, со што клубот се врати во македонската фудбалска елита. ОФС Кочани додели благодарница на фудбалскиот клуб Фудбал Стар за освоеното прво место во категорија Генерација 2010, со што се потврдува квалитетот и одличните резултати, а пред се посветената работа кон младите фудбалски таленти. ОФС Кочани додели благодарници на фудбалскиот клуб Каменица САСА за освоеното прво место во категорија Генерација 2009 како резултат на континуирана работа, тимска посветеност и спортскиот дух со што допринесуваат за афирмација на фудбалот во целиот регион. ОФС Кочани изразува благодарност за придонесот на клубовите, тренерите и спортските работници, како и родителите и самите фудбалерки и фудбалери за унапредувањето на фудбалот и спортската култура.